Stopanstvo to i ekonomijata ne može dodat napred bez rabotna sile i soodveten stručen kadar. Ova voprašanje go doveduva investicijski od ciklus vo tir zonite bidejki ni tu jedan investitor ne bi došel vo država bez rabotnici, izjavi direktorot na direkcijata za razvoj na tir zonite Jovan Despotovski. Dobar del od investitorite so koji što razgovarame v momentot, isto tako krupni, da kažeme, dosta golem investicije, jedno od prašanjate se postavlja kako секогаш расположливоста на работната сила. Недостигот на работници е присутен во развиениот дел од Европа и таму овој проблем се решава со интензивен увоз на секаков профил работници, нешто кое мора да се применува и во Македонија, нагласува Деспотовски. Работната сила може би ќе представува одреден тек, меѓутоа отворениот Балкан е можност. На крајот на денот, мала држава, флексибилна држава, паметна држава, може да ги отвори вратите за одредени специализирана работна сила која што може да дојде надвор од регионот, зашто е тоа проблема кој имаме ние интерес како држава, концептот на развој на Европа, каде што имаме многу поконзервативни движења традиционално години наназад, се базира на тоа. Зошто ние би биле поразлични, не разбирам. Само треба паметно да изиграме. Проблемот увоз на работна сила од странство станува се поприсутен, а за некои индустријски гранки тоа е и акутен. Текстилството веќе крвари за работници, а потребата некој ја оквалификуваа како либерализација на пазарот на работна сила. Е, во суштина, ако не го либерализираме начинот на вработување на странци, ние ќе останеме ефтин без работна сила. Значи тоа мора да се направи што побрзо. Освен секторот текстилство, проблем со работници има и во градежништвото, земјоделието, угостителството и сите останати гранки. Но до сега барањата беа тивки, зашто секогаш во преден план излегуваше бројката од над 120.000 невработени. Неколку години подоцна, конечно сите сватија и признаа дека овие лица уште долго ќе останат на списоците, бидејќи голем процент од нив екзистенција наоѓаат на друг начин, а стопанството безнадежно чека на нив.